Во рамки на новогодишната населба Винтерленд, оваа година за прв пат на плоштадот Македонија, љубителите на лизгањето ќе имаат можност бесплатно да научат да лизгаат на мраз. Од денеска на лизгалиштето на плоштадот Македонија, граѓаните ќе можат да се обидат да научат да лизгаат на мраз. Хокеј федерацијата ќе обезбеди бесплатни часови за почетниците, како дел од програмата на новогодишната населба Винтерленд. Часовите ќе се одржуваат секојдневно во два термини, од 11 часот предпладне и од 20 часот навечер. Бесплатните часови ќе бидат организирани за групи до 20 пријавени лица, на кои ќе им држат обуки двајца професионални инструктори. Заинтересираните за бесплатни часови по лизгање може да се пријават секој работен ден во информативниот центар на град Скопје од 9 до 16 часот. Новогодишната програма и Винтерленд се финансиски поддржани од делегацијата на Европската Унија, која го обезбеди бесплатното лизгалиште ЕУ за тебе, што е поставено на плоштадот Македонија како дел од новогодишната населба.